дали постои вистински начин да се заштитиме доколку нашите лични податоци завршат во погрешни раци. Доколку вашите лични податоци се злоупотребени, потребно е да ги известите надлежните институции, како што е Агенцијата за заштита на лични податоци, Министерството за внатрешни работи или Јавното обвинителство. Исто така, потребно е да известите и компанијата или институцијата која ги обработува вашите лични податоци со цел да се преземат соодветни мерки и да се спречат понатамошни штетни последици.